Во изминатиот период од 12-ина месеци се случува нешто за кое треба јавноста да знае и да биде запозната. Огромен е притисокот кон полициските службеници, како во Министерството за внатрешни работи, така и во Министерството за земјоделие, кај што е шумската полиција, така во Министерството за правда, кај што е затворската полиција и во судската полиција. Имаме огромен број, изголемен број на дисциплински престапи кои се регистрирани од страна на раководни органи во рамките на наведените полициски структури и служби, а ќе направам посебен осврт кон она што се случува во Министерството за внатрешни работи, зашто Независниот синдикат денеска во Струга ќе има посебна трибина со 20-тина адвокати, од 33, само 20-тина адвокати одговорија на нашиот позив, за да може да го покриеме сето она што мора во наредниот период да го имаме со посебно внимание кон вработените во Министерството за внатрешни работи, затоа што кај што се напаѓани од одредени криминални структури и бандити од општеството, таму пак наидуваат и на дополнителни притисоци од одредени раководители кои по основ на нивни видувања ги даваат на дисциплински постапки за кои ние цениме дека се непотребни и цениме дека сето тоа веќе оди во насока на почетен стадиум на мобинг.